Со цел да се добие поиновативен регион со поиновативен потенцијал и капацитет, со што ќе се придонесе до побрз економски развој и подобар живот на граѓаните, Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион ќе изработи регионална стратегија за иновации. На работилницата која се одржа денеска во Битола беше потенцирано дека со изработката на стратегиите за иновации, воедно ќе се придонеси за зајакнување на соработката меѓу приватниот сектор, истражувачките центри и бизнис заедницата со фокус на развојот на малите и средни претпријатија. Користиме РИС методологијата, значи базирана на паметна специјализација, при што треба да се определат неколку приоритети кои што се силни страни на самиот регион и во нив да се бараат поголем потенцијал и капацитет за иновации. Целта на овие документи е креирање на една структура која што ќе може понатаму таа да работи на стимулирање на тие иновации и спојување на сите засегнати страни во делот на иновациите. Така да се надеваме дека со овој документ, како и сите, нели, останати документи по кои што се водиме и работиме, работа на Центарот за развој на Пелагонискиот регион, ќе отвориме само нови можности, значи нов простор за аплицирање во различни фондови, каде кои што, нели, дава средства за иновациски проекти. Во рамките на изработката на стратегии за иновации во Пелагонискиот регион изработени се и прашалници, кои ќе се испратат до јавните институции, приватниот сектор и граѓански организации во регионот, преку кои сите тие ќе можат да дадат свој придонес во изработката на регионалната стратегија. Нужно е да се движиме кон новите трендови и постојано да изнаоѓаме модели кои што ќе придонесат кон побрз, подинамичен развој на приватниот сектор. Со задоволство гледам дека во Пелагонискиот регион се вклучени сите релевантни фактори. Значи, гледаме на соработка помеѓу приватниот, јавниот и образовниот, да речем, сектор, кој што е клуч за понатамошно успешно спроведување на една ваква имплементација на една ваква стратегија. Изработка на стратегии за иновации е процес кој се спроведува во сите плански региони во Македонија, преку проектот Одржлив и инклузивен регионален економски развој, со поддршка на Министерството за локална самоуправа и Германското друштво за техничка соработка ГИЗ, како и со поддршка на центрите за развој на плански региони.